Кај ќе работиме, кога нема работа? Најубаво у Дубај да одиме. Ако не у Сицилија, таму има и плажи, има и нудистички плажи, има народ. Значи, животот да си го спроведеме. Како ли е кај нас? Кај нас? Кај нас е супер. Ако имаш пари, ќе живееш, ако немаш пари, ќе чемрееш. Тоа е тоа. Дали и годинава ќе се замине на сезонска работа во Хрватска, Италија или Германија, со надежта дека таму ќе се заработи повеќе за подобар живот и добар одмор? Повозрасните граѓани на терен категорични. Младите сѐ почесто заминуваат, а покрај селата пополека се празнат и градовите. А анкетираните велат не затоа што сакаат да заминат, туку затоа што овде им е тешко, бидејќи не им се вреднува доволно трудот од страна на газдите. Секое лето истата слика. Куфери, разделби и надеж дека некаде надвор ќе биде подобро. И оваа сезона истото прашање. Ќе се оди ли пак на сезонска работа? Аха, за тоа нема суперачка одат. Не, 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 тоа не верувам. Тоа да се преселат, тоа што знам до сега, натаму не знам како ќе биде. Животот не го знаеме натаму како ќе биде. А у Хрватска има ги многу нас, ако веќе има. И тие со идени, јас да ви кажам, јас сум 74 години. Ни еден нема да се врне. Кој купе стан, кој е воно, кој нема никакво живење. За младите особено. Дека од тебе сега завршува факултет, воно те некој недела. Другите седат така, у кафичите, знаеш што ќе да мој род. Дете, стани од тај столо, да видам нешто. Кој се бите да ме скоро? Да видам само. Ја го моето име. Тука седаш, татко ти заврташ му раката и ледарка. Мајка ти заврташ раката и ледарка, две цел ден пиеш. Зашто не тражиш работа? Со девојката, те, може и таа да не, може па работи, не знам. Се се по тоа. А рече му за работа. Е, нека. Јас ќе ти кажам, моите знаеш што идеја. С нами не работиш. Одеш у купите, не сигурно. Син ми така тангира. Веќе ќе отвора фирми, што ќе отвораш фирми? Фирма знаеш кој отварат? Отварат тие што се на големите, да си збориме. Сигурно ќе одат. Тука нема работа. Плюс ефтино. Секој сака да има повеќе пари да оде да работи. Па, бе, ја не би порачал, али кога гледаш голема криза, слаба плата, сите мора да бегат горе. А никој не ќе дојде, ни ја не би одел. Тоа е. Живе, струја, вода, ќе те гнават само и тоа е. Возрасните граѓани велат оти многумина млади одлучуваат по заминувањето да не се вратат овде, бидејќи, како што додаваат, таму има ред и поинаков систем. Овај ми е пријател, ало, не го прашувајте сино, знаеш што е татко ми, директор е, а направил сообраќајка. После овие што имат нарушање, ја да ти кажам, чул сум пред неколку дена, на чичо му да го земе пиштолот. На што значи? Како што додаваат граѓаните, со помош на сезонската работа, многумина си обезбедуваат средства, најчесто за да си направат убава свадба, да си обезбедат подобар живот за семејствата, како и да си купат автомобил или да го решат своето стамбено